Ова е филм. Во него има многу ликови и многу разговори меѓу нив. Филмот трае цели 2 часа, а толку бесплатно време за разговор можете да добиете од Космофон овој месец. Нова промоција од Космофон. Во декември, новите и постоечки постоит корисници на Космофон добиваат двојно повеќе бесплатно време за разговор, дури и до 2 часа. Со Космофон, платите помалку.